Фудбалската академија Апостолов Пандев од Штип викендовки учествува на меѓународен турнир во Струмица во организација на фудбалскиот клуб Беласица. Апостолов Пандев во Струмица ќе се представи со две генерации, дечиња родени 2003 и 2004 година. На меѓународниот турнир кој што се одржува традиционално секоја година, ќе учествуваат 20 екипи со повеќе од 300 дечиња.